И како што ви најавив и на почетокот, во продолжение ќе одиме токму со почеток на она што се нарекува збогување со кралицата Елизабета II. Британија, светските лидери и членовите на кралското семејство од целиот свет денеска се збогуваат со неа на државен погреб со неповторлива величественост. Тоа ќе биде првиот државен погреб по смртта на премиерот Винстон Черчил во 1965 година. Во рамки на студио 10 денеска ќе започнеме токму на оваа тема, коментирајки за се она што не очекува, за се она што ќе биде влијание и за тоа колку сето ќе влијае, колку всушност заминувањето на Елизабета II од геополитичката сцена во светот, но и генерално нејзиното отсуство понатаму во иднина би можело да влијае на светските случувања. Заедно со нас во студиото, односно преку Zoom се извинуваме, тоа е веќе од сабајле кога ќе почнете да водите емисија, така бива, особено понеделнички. Преку Zoom ја вклучуваме директно Жанета Скерлев, наша колешка, поранешна шефица на редакција, македонската редакција на BBC, но и со мене колешка веќе по консултанство за медиуми и експертка. Добро утро, Жанета, се надевам дека се слушаме и се надевам дека си добро. Добро утро и добра работна недела, што би рекла мајка ми. Благодарам. После грешките вака од сабајлечки понеделнички, мислам дека соодветно е многу убаво и ќе ми треба. Жанета, да не ти одземаме многу време, знам дека си во фаза и на набљудување, на следење, на се оно што, што се случува. Ме интересира какво е твоето гледиште генерално, оно што најмногу може би се коментира, од една страна ги имате луѓето кои што ќе ви речат, е добро да е уште една кралица си заминала, од друга страна, например, ги имате луѓето кои што ќе ви речат дека нејзиното отсутство после 70 години на тронот на една светска велесила ќе реално ќе има влијание врз светските политички случувања. Секако во право си огнен, ќе има влијание. Пред се морам да кажам дека никој не очекуваше вечно да живее кралицата, таа 96 години имаше. Меѓутоа, она што мене, а и мислам дека многумина ги изненади, е шокот со кој многумина британци, а и мислам дека и луѓе во Комонвелтот, а и воопшто во светот ја дочекаа веста за нејзината смрт, за тоа кога таа почина. Некако имавме впечаток сите ние, посебно ние во Обединетото кралство, дека таа ќе живее вечно. Знам дека ова на прв поглед звучи малку нелогично, меѓутоа таа беше од секогаш, како да беше од секогаш дел од животите на луѓето во Обединетото кралство и на нашите животи таму. Се случува раѓања, се случува три генерации помина, се случува погреби, се случува војни, се случува ковид пандемија, се случува разводи, се и се што се случуваше, кралицата беше таму. Кралицата беше на некој начин како мирно сидро кое што и да се случуваше, таа беше таму. Јас се сеќавам пред неколку години, многу скоро, кога беше ковид пандемијата, таа се појави и упати порака до луѓето дека и ова ќе помине. Да, уште е ковид пандемијата присутна и покрај тоа што американскиот председател, како што слушнавме, Џо Бајден, го прогласи ковидот за завршено, меѓутоа... Да, меѓутоа, дали се слушаме со Жанета? Да, бевме подготвени за можни прекини во комуникацијата со оглед на врската која што ни доаѓа преку интернет, но се разбира во доколку ние, Жанета, присутна во оној момент кога ќе се вклучи повторно, ќе ја вклучиме. Да, она што и мене ми беше прашање токму... Да, Жанета, мислам дека се вративме назад, се прекина. Добро. Практични по... Да, по завршувањето... завршиќе делот, те изгубивме каде што зборуваш за тоа дека излезе надвор за во однос на пандемијата.
И таа се појави и ги охрабри луѓето во Велика Британија, тоа беше пренесено и надвор од земјата, дека и ова ќе помина, и на некој начин и ова помина, и покрај тоа што се уште трае пандемијата, се уште има зараза, и покрај тоа што реков Џо Бајден ја пандемијата како завршено, ама не уште завршено. Но таа беше и во добро и во лошо со нацијата, и токму затоа им дојде на луѓето, пак реков она на почеток, им дојде како шок, и покрај тоа што реков 96 години, може би сите очекуваа дека таа ќе доживее староста на нејзината мајка, 93 години почина кралицата мајка, меѓутоа од друга страна кралицата мајка ги немаше оние обврски што ги имаше кралицата Елизабета, која од кога на 25-6 годишна возраст стана кралица и кажа дека ќе го посвети целиот свој живот служејки на нацијата, на вистина го направи токму тоа. Фасцинантно, да, фасцинантно е жените кога се навраќаме наназад, да речеме, на се она што се случуваше околу кралицата, кралското семејство се чини дека, не се чини, но тоа го покажуваат и податоците и фактите, дека е постојано во фокусот, особено на британските медиуми, особено на таблоидите, но и на светската сцена. Но има еден дел каде што во денешно време, во овој век, во овие години каде живееме со социјалните мрежи и се преголемата се присутност на јавните личности, чии што кариери завршуваат во еден миг, само со една објава на Твитер или со нешто слично, кралицата се чини дека од страна на медиумите од секогаш беше со многу поголем респект, многу поголем дигнитет, дури и од страна на таблоидите третирана, за разлика од кој да е друг светски монарх, звезда, естрада или пак член на кралското семејство нејзино. Јас не се сеќавам на ниту еден текст или твит или објава на Фейсбук и на интернет, било каде, кој бил негативен за кралицата Елизабета. Единствено во времето кога почина принцезата Диана, имаше во таблоидите прекор на некој начин, каде сте господјо, бидејќи кралицата не реагираше веднаш на оној излив на колективна тага на луѓето во Велика Британија и воопшто во светот. Меѓутоа, кога се појави таа после неколку дена и излезе пред Бакингемската палата да ги види изложените цвекиња и да се поздрави со луѓето, таа беше пречекана со аплауз. Значи, сосема си во право, никогаш не се сеќавам, таа никогаш не беше посебно популярна, да кажеме, во Северна Ирска, каде што и ден денеска се водат преговори, разговори, а на времето и војна помеѓу републиканците и протестантите. Но дури и таму сепак има одредена доза на почит кон, не знам, нејзината посветеност, нејзините години, нејзиното однесување, што апсолутно не е така, например, кон принцот Чарлс, односно сегашниот крал, или било кој член од кралското семејство. Така што ќе биде интересно да видиме, сега скокам на темата за новиот крал. Следното меѓутоа прашање ми беше токму за него и насочено. Баш во овој поглед дека сосема спротивно на она што беше кралицата во медиумите, во таблоидите, во светот, нејзиното представување, за кралот Чарлс веќе уште неофицијално крунисан, иако официјално е крал, но не е крунисан, веќе почнаа медиумите да се фаќаат дури и за моментите на пенкалата, како се нервира и како запишува, и да се врши лицитација со тоа дали ќе абдицира за две години, дали нема да абдицира и така натаму. Ха, не верувам, мислам, да, тој за време на подготовката, која прилично долго, нели, траеше, добро, му
Пот истече малце мастило од пенкалото, па се изнервира, реагираше. Не, добро е, тоа е тривијална работа. Јас споменувам чисто како пример за тоа дека дури до тој степен ги ситнат работите. Па видете, станува збор, јас и пишувам за тоа, станува збор за човек кој е роден во привилегии, кому дворјаните му ја истиснува пастата за заби на четкицата, меѓутоа кој подоцна во животот се надевам свати дека има и некои други обврски, освен играње поло и, не знам, бркање девојки, учеше се надевам на грешките со од првиот брак, па ќе биде помудар со вториот брак. И ако чувствувате од моето коментирање дека не сум голем приврзаник на принцот Чарлс, ќе бидете сосем во право. Но токму затоа кралицата Елизабета со својата, видете, својата, дали се слушаме? Да, да, се слушаме, одлично, продолжете. Добро. Кралицата Елизабета не беше позната по тоа што, не знам, некој голем мислител. Ниту пак беше некоја голема убавица. Нити, јас не се сеќавам, не знам, на некоја неизина паметна изјава, па сега ќе оди генерации. Да, да ја цитирате, да речеме, да остане тоа така. Меѓутоа, она што е за секоја почит е незината посветеност кон државата. Таа беше толку исполнителна, значи имаше работа, каква и да е таа работа, меѓутоа каква и да е таа, беше огромна работа. И таа се посвети целиот свој живот, го посвети на државата. Тоа е извонредна работа, тоа е за секоја почит. Рече дека така ќе се однесува и така се однесуваше до крајот на животот. И јас не знам кој би можел. Да, ќе каже некој, лесно е тоа, кога имаш пари, кога имаш дворјани, тоа е цела една машинерија, кралското семејство или фирмата, како што ја нарекуваат многумина. Сето тоа стои. Меѓутоа, тоа треба да се издржи. Некој да ти го планира, секој чекор да осмисли дека ти треба да носиш светли бои и шарени, јаки бои на шапки и на гардероба, за да бидеш, да се издвојуваш по нешто, и тоа е сосема посебна тема, може со цела емисија да се посвети на тоа, за да бидеш по нешто, да се издвојуваш по нешто. Меѓутоа, така го помина животот и таа посветеност и донесе голем респект и од оние кои не се за монархијата, и во редовите кои 10 дена беа редиците за да ја дадат почит на кралицата Елизабета, имаше многумина кои, како што читам, воопшто не се монархисти, кои немале никаква наклонетост кон монархијата. Меѓутоа, имале наклонетост кон оваа жена која животот го посвети на државата. Во однос на ова, да, интересно, кога веќе ја споменавте монархијата и монархистите и приврзаниците и неприврзаниците. Како што споменав и предходно, веќе почнаа со лицитации во однос на тоа кога кралот Чарлс III би абдицирал, бидејќи, мислам, јасно е тоа, ако ги гледате и светските известувања и слично, дека медиумите многу понаклонети и светот би бил многу понаклонет кон Вилијам како крал, отколку Чарлс да остане на тронот. Но дали, Жанета, може би ќе дојде времето кое што Елизабета II многу, ба токму поради целата нејзина посветеност на функцијата и на монархијата, и сега со нејзиното заминување, веќе ќе се доведе во прашање и постоењето на кралското семејство во ваква форма како што го знаеме во Англија, а на пример од друга страна да се симне на ниво како што е кралското семејство кое нема толкава популярност како што има ова во Данска, во една Норвешка, во една Шведска и во останатите држави. Дали може би сега популярноста на кралското семејство
со текот на времето полека ќе опаѓа? Па, да ти кажам право, не ли ние новинарите, таа фразата only time will tell, времето ќе каже, не сакаме да го оставаме така. Меѓутоа, сега е се некако во воздух. Смртта на кралицата Елизабета II беше нешто за кое монархијата и воопшто властите се подготвуваа 100 години, заради тоа што знаја дека ќе се случи. И ние во BBC, се сеќавам на времето, правевме, да кажам, подготовки, колку год да звучи тоа непристојно на некој начин, што ќе се случи, кога ќе се случи. Тоа е дел од секоја професионална куќа. Но нема многу брзо да се случуваат работи. Никогаш не се случуваат брзо работи во големите компании, во големите корпорации, освен, не знам, некој голем скандал. Нема да се случи ништо брзо ни во кралското семејство. Во големите корпорации тоа се како големи диносауруси. Големата на корпорација и британското кралско семејство, фирмата. Тоа е, знаете, кога ќе стапнете на нога на диносаурусот, додека мозокот му свати дека некој му стои на нога, треба да помине долго време. Така што мислам дека е голем успех што е изведено ова како што е изведено. Ако забележавте во редиците кои се одаваше почест на кралицата Елизабета, немаше она лелекање и плачење и не знам што, како што беше она големата катарза кога почина принцезата Диана. Тоа беше едноставно, луѓето дојда, па дури имаше, не знам, тие редици беа редици на луѓето дојдоа, некои искористија излет да направат, некои сака заедно да бидат. Тоа беше почит на како на многумина им почина бабите и дедовците за време на ковидот. Сака да одадат почит, некои се подсетија на собствената смртност, некои означија се подсетија дека завршува однедена ера на Обединетото кралство. Мислам дека Чарлс ќе остане некое време, сега од него зависи како ќе го искористи тоа, дали овие 50 години грешките ќе научи на грешките и ќе направи нешто. Тој е голем приврзаник на заштита на човековата околина. Може би тука лежи шансата тој да се искупи, да кажам, за предходните грешки. Така што мислам дека сето ова со облози и со дали ќе остане, кога ќе легне прашината, кога ќе помине сето ова и на луѓето кога ќе им стигнат првите сметки за струја и за газ и кога ќе видат што се е поскапено во продавниците, нема да се занимаваат со кралското семејство толку многу како што сега е работата. Од страна на граѓаните ова ми е сосема разбирливо и сосема го разбира моментот дека кога ќе стигнат сметките дома, дека нештата веднаш ќе бидат заборавени и Елизабета ќе си почива во мир, но од аспект да речеме на политиката, баш мислам дека дали вчера разгледав едно видео од Лиз Трас, од новата премиерка од 94-та година, ако не се лажам, каде што таа зборува за аболиција на монархијата, односно за укинување на монархијата, на кралското семејство. И беше, ми дојде многу интересен фактот дека два дена пред да почине кралицата, го одобри, веќе не ни памтам која беше бројката вкупно на премиери кои поминале на одобрување кај кралицата, и токму Лиз Трас е таа која што беше последна во редот на премиерите под монархијата на кралицата Елизабета II. Дали може би сега на политичко ниво повторно ќе се разгорат овие прашања за намалување на моќта и влијанието на кралското семејство?
Па искрено речено не верувам, бидејќи кралското семејство е одличен бизнис. Два милиони луѓе, туристи, дојдоа да присуствуваат на чинот на тагување, на испраќање, на повеќе на испраќање отколку на тагување. Кралското семејство е одличен бизнис. Се продаваат од влезници, од за посета на објектите, од разни сувенири, од купување на производи кои се произведуваат на кралските објекти, од, не знам, шунки, кобасици, до кекси, до наметки, до марами, до... Сега ќе има ново ребрендирање. Сите парите ќе се сменат. Допрва ќе имаме, знаете, за 500 фунти се продава на eBay весникот на 8 септември, весниците кои на 8 септември ја објавија смртта на принцеза. Сега овие весници што излегоја? Тите весници, ама најстап е весникот Times, Times, тој важи као. Значи, ќе има, бизнисот продолжува и понатаму. Како ќе оди понатаму, ќе видиме. Меѓутоа, се развива бизнисот, ќе се менуваат исто и парите, ќе се менуваат сувенирите. Ќе има возбуда околу принцот Билјан, ќе има возбуда околу Хари и Меган. Тоа е машинерија, исто принцот Андрију, дали слушавте, дали ќе биде во униформа или нема да биде во униформа. Тоа се изфабрикувани приказни кои ја држат монархијата во центарот на внимание. Американците голтаат се што, ама не само американците, цел свет, јас гледам тука во Македонија, ни вели еден познат, слушнавме и за патките на кралицата, и за лебедите на кралицата, што се... луѓе во голтаат како информација од кралското семејство и мислам дека тоа ќе продолжи уште некое време и понатаму и кој како е облечен и ќе помине време, пак велам, ќе помине време, а повторувам, кралското семејство е одличен бизнис. И да јас во политиката не би се осмелила да чепнам во таков бизнис, во златна кокошка, во кокошка која носи несе снос златни јајца. Во однос на, да речеме, на можеби баш кога веќе ја споменавме политиката, да не чепкаме во тој дел, но мене ме интересира дали влијанието на промената на монархот на Обединетото кралство сега кон Чарлс III би извршило некакво влијание можеби на односот на Обединетото кралство кон Европа. Значи, имајки го наум, се разбира, Брекзитот, имајки ги наум одличните врски кои што колку толку ги држеше кралицата Елизабета на ниво на монархии, значи на нејзино ниво кое што го имаше како можност за влијание, но истовремено имајки наум дека голем дел, дека и нејзиниот погреб сам по себе е една сериозна геостратешка политика, ако знаеме дека не се поканети Русија, Белорусија, Мјанмар, еве Саудиска Арабија нема да го испрати својот представник, папата нема да оди ке испрати свој представник, значи веќе тука се гледаат и целите комуникациски врски на Обединетото кралство, бидејќи сите ние веројатно очекувавме дека кралицата Елизабета II сите ќе ја испратат, дека нема шанси некој да не дојде и дека нема шанси некој да не посака да дојде. Ама од друга страна ги имате јапонскиот цар Нарухито, кој првпат после 40, кој првпат во својата функција на цар излегува надвор од својата земја. Е тука политиката се вмешува и тука е тоа што е кога ќе кажат она како англиска кралица, значи кралицата е таму, ама таа нема право да каже што мисли и како мисли, односно говорите на кралицата ги подготвува владата, владата и кажува што треба и како треба да прави, и тука се покажа дека
политиката е вмешана дури и во погребот на кралицата Елизабета II. Некои не се согласуваат со тоа, некои сметаат дека погребот ќе беше убава можност да дојдат и оние лошите момци во светската политика, други дека нема шанса да дојде рускиот председател. Мислењата се различни, меѓутоа односот на британската влада кон одредени земји во светот е познат, ке беше многу за британската влада, немаше шанса да се извади потоа кога веќе ја подржува, да кажеме, Украина и санкциите против Русија. Санкциите против Русија и како сега Путин да дојде на погребот, така што се покажува дека и во овие моменти политиката си го наоѓа својот пат и дека кралицата и кога, како да кажам, малку црн хумор, меѓутоа и кога е мртва, нема право на глас. Мислам колку да ова звучи малце морбидно, меѓутоа така и кажува владата на фирмата што да се прави, како да се прави. Така. Жанета, ме интересира, некаде сме при крајот на оваа комуникација. Денешниот, впрочем, погреб на кралицата е веројатно еден од најголемите и од аспект на безбедносен ризик, и од аспект на организацијски, и од аспект на се, веројатно еден од најголемите настани кои што се организираат во светски рамки, не само во Британија. За во Британија сите авторитети кажаа дека ова е најголемиот настан воопшто организиран, но и во светски рамки. Дали може би ваквата една сплотеност сега од друга страна, ако предходно зборувавме за оние кои што се тргнати надвор од маргините и не се поканети, дали може би присуството на целото светско лидерство, и на кралско, и на царско, и на политичко, и на државничко, и на религиско, на едно место, може би ќе даде еден позитивен сигнал кој што на светот му беше потребен после овие две години во пандемија? Ова е одлична поента и ова уште еднаш покажува, го покажува значењето на кралицата и кој што сака нека каже, меѓутоа ретки се овие прилики и мислам дека уште многу време ќе мине да се случи вакво нешто, да се соберат на едно место представници на политички, верски лидери од цел свет на едно место, кои ќе дојдат на едно место да одадат почит и признание на една на кралица, која од немаше никакво политичко влијание. Знаеме дека таа немаше политичко влијание, меѓутоа имаше влијание што посети сите земји на светот. Таа во една прилика рече дека се има изнапатувано и дека нема земја во која не била. Токму и тоа е нејзиното значење. Не верувам дека некој друг ќе ги собере овие луѓе на едно место. Каква логистика за Британија и за политиката и за нејзините полицајци, за безбедносните и не дај Боже да еве да чукнам во дрво, да се мрднам од место, а си го гризнам јазикот, не дај Боже нешто да се случи, а имаме терористички закани, има секакви, има луѓе кои ја сакаат 5 минути на слава, на едно место собрана елитата светска. Неверојатно, неверојатно, и тоа е уште еден показател за
значењето на ова жена која, пак реков, никогаш не беше нешто да заблесне со својот интелект или со својата убавина или со својата, меѓутоа, со самото нејзино постоење, со нејзината работливост, посветеност, со она што го направи за својата земја, за секогаш ќе остане запаметена не само во Обединетото кралство, туку и низ целиот свет. Так, Жанета, јас ти благодарам за тоа што издвои време да се вклучиш во Студио 10 и токму овие работи да ги прокоментираме. И особено сум многу среќен што твоето гледиште е исклучително неоптоварено со целата таа фамозност која што многумина, дури и оние најобјективните, ги зафаќа, токму поради тоа што ние не познаваме друг свет, освен свет во кој што Елизабета е кралица на Обединетото кралство. Дури и верувам дека, како имаше дури една статистика која вели дека само еден од шест луѓе памети свет каде што Елизабета не била кралица. Значи, тоа е една статистика која е... Имаме време, уште една работа. Ајде, имаме. Кога дојдов во Лондон, во Обединетото кралство, да работам за BBC, тоа беше причината, и после неколку години добив дозвола за постојан престој, и после 4-5 години постојан престој добив државјанство. Добро. И кога добив државјанство, требаше, тогаш така беше, требаше да одам кај адвокат и да подпишам, да го подпишам документот дека сум добила државјанство, и требаше да бирам дали да се заколнам на верност на Господ и на кралицата. Јас реков, дали можам да бирам? Тогаш бе во некоја фаза кога проучував, не знам, историја на религии, па не знам, будизам, па протестантизам, па хинду, па ислам, па лево-десно. Викам, не сум нешто јас посебно религиозна, па сега не знам на Господ да се колнам верности и такви работи. Тоа посебно доаѓајки од бивша Југославија, односно независна Македонија, Република Македонија, баш некако не ми беше, многу некако ми делуваше чудно. И викам, може јас, ако веќе можам да бирам, а можев, можам јас да се заколнам на верност на кралицата, така кога ја видов, фина женичка, ме подсеќаше на баба ми малце, со бела коса. Добро, баба ми не се облекуваше баш во джиш бои, меѓутоа, може ли? Може. Така што јас во далечната сега, да не кажувам таа и таа година, и се заколнав на верност на кралицата, и до ден денеска, не знам баш за принц, за кралот Чарлс, дали важи, дали тоа се пренесува, ќе видиме, ќе треба да проверам, меѓутоа, ете така. И мислам дека... Да, мислам дека токму е ова клучното што го спомена Жанета за нејзината популярност, а тоа е дека, еве, чувството кое што ти си го имала, дека те подсетувала на баба ти, на таа една енергија која што веројатно на сите ни недостасува по нашите прародители, и мислам дека тоа е клучното за нејзината популярност, особено во последните 30-тина години, бидејќи сите сме го имале веројатно на сличен начин тоа чувство, освен да, освен тие живи бои кои што ги носеше таа, кои кај нас, кај возрастните, ретко се наоѓаат. Жанета, ти благодарам многу за ова вклучување, за ова посветено разговарање, и ќе ни кажеш како ќе се одвива процесот на заклетва, дали се пренесува на Чарлс III или ќе треба повторно да се прават заклетви? Секако, со задоволство. Благодарам многу, Жанета. Так, благодарам многу на Жанета за гостувањето и за тоа што беше дел од денешното издание на Студио 10. Ние одиме со реклами, па продолжуваме понатаму.